Вести во 18. Добар ден. Пожар во непосредна близина на Канал 5 телевизија. Огнот кој со голема брзина се ширеше од сувата трева покрај кејот на Вардар се закануваше да стаса до зградата на телевизијата. Ветрот во тие моменти придонесе огнените јазици да се прошират долж кејот на реката Вардар, но и во дворот на телевизијата. Пожарот изби 10 минути пред почетокот на вестите во 15 часот, за целосно да биде изгаснат час и половина подоцна. Присебноста на вработените кои дури со гумени црева го гасеа пожарот придонесе да се запре ширењето на огнот и да се намали опасноста да се прошири и кон нашиот објект. Пожарот целосно беше изгаснат по интервенција на противпожарната бригада со две противпожарни возила. Надлежните се уште истражуваат која е причината што го предизвикаа пожарот, но не се исклучува можноста дека тој е подметнат. Политички неутрална или принципиелна одлука? Како ќе гласа Македонија за приемот на Косово во Интерпол? Македонија прославува 26 години од успешно спроведениот референдум на кој македонските граѓани се изјаснија за самостојна и суверена Македонија. Под слоганот Македонија слободна, слободно живее, пред владата веќе стартуваше централната прослава, а таму е колешката Мирјана Трпчевска. Мирја, добар ден, каква е атмосферата во моментот? Добар ден, Маја, за тебе и за гледачите на Централниот дневник на Канал 5. Мултимедијалната интерактивна манифестација Македонија слободна, слободно живее веќе почна да се одвива овде во владата, која што е централното место на одржување на оваа манифестација. Инаку веќе во фоајето на владата има поместено една уметничка изложба која е отворена за граѓаните, кои што како што може да се види од окото на нашата камера, доаѓаат во поголем број за да бидат дел од оваа централна манифестација во пресрет и практично во функција на утрешниот национален празник, денот на независноста на Република Македонија. Инаку, како дел од програмата, ќе настапи гудачкиот квартет Viva String, а ќе има и свој настап, практично хорот на македонската опера и балет, кој што ќе изведе и националната химна, пошто некаде околу 19 часот и 30 минути своје обраќање ќе има председателот на владата Зоран Заев. Во овие моменти, додека се јавувавме, може би гледачите и слушна, како дел исто така од активностите во чест на утрешниот национален празник, имаше испукување на 10 палби од касарната Илинден со артилериско оружје, значи 10 плотуни беа испукани. Како дел од активностите, јас тука би споменала и приемот што точно во овие моменти започнува во законодавниот дом, организиран од председателот на собранието Талат Џафери. Инаку, исто така како дел од активностите, би го споменала и денешната изјава и честитка од председателот на Република Македонија Ѓорге Иванов за утрешниот празник, од чинот кој што го изведе председателската гарда на подигање на промена на државното знаме пред кабинетот на председателот, што го изведе, како што реков, председателската гарда, и од кој чин председателот Иванов порача дека сите граѓани на Република Македонија се должни да ја чуваат независноста и унитарноста на државата. Предлагам да ја чуеме неговата изјава. Пред 26 години, на 8 септември, го остваривме нашиот вековен стремеж за слободна и независна македонска држава. 26 години вложуваме во нашата татковина, во безбедноста и сигурноста на нашите граѓани. Ја негуваме традицијата на соживот и на почитување на различностите. Чувањето на независноста е наша обврска, без оглед што носи времето. Успеавме да поминеме многу предизвици и ќе има многу предизвици, но и нив само сплотени ќе ги надминуваме. Од земја која се ноѓеше во поранешната Југословенска Федерација, Република Македонија својата независност ја стекна по мирен пат со референдумот од 1991 година, со кој практично мнозинството граѓани се изјаснија дека се за независна држава и за независен од воиднина. Потоа следуваше борбата за меѓународно етаблирање како нов државен субјект на Балканот, додека во останатите бивши републики од Југославија се разгорува агрегација
американските војни кои донесува многу немили случувања и голем број на жртви. Ако се погледне до оваа ретроспектива изминатите 26 години, секако дека можеше да се стигне подалеку во нашите евроатлантски перспективи, но секако тоа се должи и на објективни причини, меѓутоа и на субјективни и неодговорни политики изминатиот период, но тоа секако не треба да не обескрабрува со забрзани чекори да продолжиме напред кон демократскиот свет и кон демократските процеси и нормално во процесите кои што ќе донесат поголем прогрес и просперитет на греганите. Нова тема, 26 години независност, се отврна денес и колешката Сонја Петрушевска да го чуеме нејзиниот прилог. 26 години подоцна Македонија и натаму е во чекалната на НАТО и ЕУ, притисната од меѓуетнички прашања, партизирани институции и поделено општество. Партиската битка се уште не успеа да излезе од собствените интереси и главен мотив да биде единствена стратешка политика за доброто на сите. Ова беа тешки децении и се согласуваат делот аналитичарите кои проценуваат дека еуфоријата во 90-тите години не успеа да ги исполни очекувањата на граѓаните. Македонија се етаблираше во меѓународни рамки, но реалните проблеми и натаму ги мачат граѓаните. Наивно се мислеше дека доволно е да се прогласи демократијата и пазарното стопанство и дека после се ќе оди како подмачкано. Ние бевме една многу сложена држава, мултиетничка, неразвиена, со голема стапка на невработеност, социјална проблематика, неискуство на секој план, затворена држава кон надворешниот свет секако. 91-та година беше најуфорична година. Мислевме дека еве за десетина година ќе бидеме и членка на НАТО и на ЕУ, меѓутоа како да се движевме според оној принцип два чекори назад, еден чекор напред. Поминавме се и се што од разни авантуристи, председатели, премиери. Повеќето од очекувањата и надежите на граѓаните не се исполнија. Бидејќи све ова што го зборев до сега е поврзано со стандардот и животот на граѓаните. Доколку не биде создаден подобар амбиент, кој ќе значи повеќе слобода и права за граѓаните, кој ќе значи подобар стандард за граѓаните, кој ќе значи подобро школство, подобро здравство, подобро информативен простор, сето тоа паѓа во вода. Бидејќи суштината и смислата на реформите, на политичкиот систем, на, ако сакате, организирање на едно општество и држава, е како да се создадат подобри услови за живот на граѓаните. Зибери вели дека идеолошката матрица на големите партии драстично се нема променет. Друг проблем е и сиромаштијата, поради која граѓаните лесно стануваат зависни од волјата на партиските естаблишменти. Заеднината вела дека се оптимисти, иако потенцираат дека добриот живот нема да дојде сам со возраста на државата. Мислам дека се многу блиску да го реализираме сонот на оние генерации, што шусно спагам и јас во таа генерација, кога се прогласи независноста на Република Македонија, а тоа е членство во Европската Унија и во НАТО, и секако подобрување и благосостојба на животот на сите граѓани на Република Македонија. Мислам дека се создава подобра атмосфера на меѓународен план, значи во надворешната политика, и со соседите, и кон асоциациите кон кои стремиме, но само подобрата клима и добрата желба не е доволна за да се испорачат резултати. Ќе зависи многу таа добра клима, тие добра желба и расположение да се канализира и капитализира. Пред 26 години на референдум одржан на 8 септември 91-та, македонските граѓани гласаа за самостојна држава. Државноста прва ја призна Бугарија, потоа Турција, Словенија, Хрватска, Русија, Босна. Продолжуваме со нашето вклучување од пред владата на Република Македонија, каде што е местото каде што ќе се одржи централната манифестација по повод националниот празник денот на независноста 8 септември. Нашето јавување го продолжуваме со еден разговор со госпоѓа Лилјана Поповска. Добар ден и благодарам што ја прифативте поканата, госпоѓо Поповска. Вие сте политичар подолг период,
подолг период, да речем во ова 26 годишно самостојно битисување на Република Македонија. Дали сметате дека можеше малку повеќе да се изигра Македонија, малку понапред да беше и како држава и на меѓународен план, а и внатрешно? Гледајќи како човечки потенцијал, сигурно дека можело да бидеме многу понапред и многу повеќе да постигнеме. Меѓутоа, знаејќи ги состојбите, реалните состојби, сме дошле до овде до кој што сме дошле. Затоа што уште од самото наше прво чекорење за чекорување во самостојност, ние се сретнавме со многу пречки и од надвор и од внатре. Да не заборавиме дека имаше негирања од секаков вид, имаше попречувања, имаше блокади и економски и политички. Да не заборавиме дека 2008 година дојде шокот со попречување на нашиот влез во НАТО, кој што беше абсолютно спремен, заслужен. Потоа следеше наше блокирање во Европската Унија и сето тоа доведе до јакнење на некои регресивни процеси, разочарување општо во обштеството и влеговме во една длабока криза. Добро е што сега се извлекуваме од таа криза, добро е што најдовме сили да се здружат прогресивните сили и да влеземе во едни сериозни реформи, во реформи на институциите, за владење на правото, за професионализација на институциите и добро е што правиме една силна офанзива кон надвор, кон надворешниот свет, покажувајќи силно дека Македонија има капацитет, зашто никогаш немало дилема дали има, меѓутоа може би недоволно сме го покажувале тоа и може би и моментумот едноставно е таков што можеме тоа појако да го покажеме и некому тоа да му значи. Така што верувам дека сме на прав пат и верувам дека со едно засилено темпо ќе ги завршиме евроатлантските интеграции и ќе се вброиме во оние други држави во Европската Унија, каде што владеат повисоки стандарди на живење. А господине Попуска, јас најавив, практично кажав дека нели до ова до кај што сме сега, овој стадиум после 26 години независност има и влијаеле и објективни причини и субјективни од внатре, и имало и доста и неодговорни политики, мора да се согласиме сите. Кога мислите дека Македонија беше најблиску до пропасти, да речем исто така најблиску, но до онај позитивен, да речеме, до таа позитивна можност да исчекори малку понапред. И имавме, знаеме, и кризата со нели босанските бегалци кога дојдоа 95-та, 96-та година, па 99-та бегалците од Косово, па 2001-та конфликтот, имаше Македонија многу премрежија, мора да признаеме. Не знам дали може на едно да се сведе само кое е најсилно. Силен беше шокот и траумата од воениот конфликт. Јас тука би ја ставила и последната криза, нели, што имавме на политички план. Секако тоа следно мислев и да го кажам. Потоа една ескалација на кризата која во текот на оваа година, во првиот дел на оваа година, и двете беа една силна траума и една силна поделба на граѓанското ткиво по различни основи, во една прилика по една основа, во друга прилика по друга основа, меѓутоа секако беа травматични и дојде во прашање обстанокот на државата. Меѓутоа од сите кризи ние и од сите премрежиња сме успевале да излеземе, успеавме еве и сега и јас сум убедена дека во Република Македонија има доволно граѓани кои толку многу си ја сакаат својата земја и кои навистина знаат да се изборат, знаат да премостат, знаат да простат едни на други и знаат заеднички да соработуваат во интерес на обстанокот на државата. И треба секогаш да имаме на ум дека Република Македонија може да обстои само како унитарна, мултикултурна и граѓанска држава. Тоа е оној навидум сложен, но всушност многу прост образец. Да си признаеме кои сме, какви сме, што сме и да ги изградиме правилата за заеднички живот врз тоа. Да излеземе од етнизациите и да одиме да влеземе во еден интеркултурализам, во испреплетување на културите, да знаеме дека едни со други се збогатуваме, а да не бидеме исклучиви. Мислам дека тоа се некои главни премиси кои што би требало да не водат и во иднина. Мислам дека имаме доволно поуки до сега. Јас ви благодарам за вашето учество. Се надевам дека овие ваши позитивни пораки и поуки практично до вашите колеги ќе стигнат, нели, до нив и ќе бидат до граѓаните. Да. Никого не би поучувала, едноставно тоа се моите желби и убедување дека Македонија ќе ја биде. Добро, ви благодарам уште еднаш на учеството. Инако јас тука во ова наше ување би кажала дека
манифестацијата Македонија слободна слободно живее по настапот и говорот на председателот на владата Зоран Заев ќе продолжи со музички хепенинг во кој ќе настапат ансамблот Big Band на Сдруженијето на джез музичари на Македонија, натаму Лјубоња со специјалниот гостин Джамбо Јушев, Бени и Нонстоп со Златко Ријански, Владко Стефановски, Трио Пурдат, Шутка Рома Рап и Слаткаристика. Па нека повелат греганите. Студио. Дамира, ти благодарам, а по повод 26 години од осамостојувањето владина делегација ја посети спомен куќата на Блаже Конески во Небрегово. Јазикот е средство за комуникација, а не за поделби. Токму преку него потребно е да се градат новите критериуми и вредности во едно креативно и демократско општество. Ова е пораката на научната јавност со спомен куќата на Блаже Конески во Небрегово, што ја посети владина делегација по повод 26 годишнината од осамостојувањето на Република Македонија. Нема подобар ден од 8 септември, денот на нашата независност, токму пред куќата на великанот Блаже Коневски, джинот од Небрегово, да ги истакнеме овие наши цели и нашата силна заложба да продолжиме напред заедно. Преку негување и унапредување на нашиот јазик, нашата култура, нашата уметност. Создавањето на современиот македонски јазик е дело кое треба да се негува и надоградува. Ова значи почитување на духот на Блаже Конески, почитување на македонскиот јазик и, ако сакате, почитување и на себе си. На овој начин ние покажуваме дека имаме чувство и за минатото, да имаме исто така чувство и за иднината. И ако тоа чувство го негуваме, иднината е наша. Современото време во кое живееме само по себе ја налага потребата македонскиот јазик да најде уште поголем простор во современата светска литература. Блаже Конески беше и останува великан на поновата македонска историја и затоа неговите дела представуваат насока за македонската иднина. Во жестока расправа изгласан законот за јазици без гласовите на опозицијата. Законот кој што го предлагате се подсмева со Уставот на Република Македонија. Ние само го унапредуваме албанскиот јазик, значи се унапредува со овој предлог закон, но не се официализира. Македонската влада се уште го дефинира ставот пред гласањето за прием на Косово во Интерпол кон крајот на месецов. Од владата за Канал 5 вела дека во моментот се одвиваат консултации и дека финалната одлука ќе ја соопштат за две недели. Гласањето за членство во Интерпол доаѓа во чувствителен момент за односите меѓу Македонија и Србија. По минато месечниот дипломатски инцидент и Белград и Приштина очекуваат одлука во своја корист. Македонската влада се уште го дефинира ставот околу тоа како ќе се изјасни на гласањето за прием на Косово во Интерпол за три недели. Од владата и од Министерството за внатрешни работи за Канал 5 велат дека во моментов се одвиваат консултации и дека финалната одлука ќе ја донесат една недела пред гласањето. Закажано за време на Генералното собрание на Интерпол, кое од 26 до 29 овој месец ќе се одржи во Пекинг. Не е познат форматот на делегацијата што ќе ја представува Македонија. Она што е познато е дека и Белград и Приштина очекуваат одлука во своја полза, за да биде примено во најголемата меѓународна полициска организација на светот. На Косово му е потребно двотретинско мнозинство, односно 126 гласа од 190 членки на Интерпол. Судејќи според тоа дека досега земјата го признале 120 земји, неговиот прием останува неизвесен. Комитет екзекутиви Интерполет. Во извршниот комитет на Интерпол се и земји членки кои не го признаа Косово. Членството во оваа организација не зависи од нас, туку од останатите членки. Ние сме оптимисти и работиме во насока конечната одлука да биде во наша корист. Гласањето се случува во чувствителен момент за односите меѓу Македонија и Србија кои беа нарушени со повлекувањето на дипломатскиот персонал од Српската амбасада во Скопје минатиот месец. Иако официјалното образложение имаше поинаква содржина, Белград не пропушти да порача дека од Македонија очекува да биде неутрална при гласањата за прием на Косово во меѓународните организации.
Ми сматрамо дека Косово и Метохија не сме и не може да биде. Сметаме дека Косово и Метохија не сме да биде ниту во УНЕСКО, ниту во Интерпол. Сите земји кои тоа добро го разбираат, знаат дека и нашето однесување кон нив ќе зависи од тоа. Нашите пријатели треба да се однесуваат пријателски. Денеска во српската влада премиерката Ана Брнабич беше домаќин на нашата амбасадорка Вера Јовановска Типко, откако пред една недела премиерот заево Скопје ја прими српската амбасадорка Душанка Дивјак Томиќ. Со 9 гласа за, мнозинството го усвои законот за јазици на Комисијата за европски прашања. Гласањето помина во жестока расправа меѓу пратениците од опозицијата и од власта. Од ВМРО-ДПМНЕ не гласа за законот за кој тврда дека е неуставен. Во жестока атмосфера во Комисијата за европски прашања со 9 гласови за, мнозинството го изгласа законот за јазици. Барам поединечно гласање. Нема против. Нови кој е воздржан? Да има нема воздржан. Гласат поединечно за ово. Констатирам дека со 9 гласа за Барам е усвоен за Комисијата да има за поединечно. Координаторите на СДСМ Дуи Бесов за законот за јазиците се изјаснија позитивно. Томислав Тунтев рече дека законот го заокружува унапредувањето на албанскиот јазик кој започнал до 2001-та, а продолжил во 2008-та, 2011-та и на крајот денес. Се крива прашина во погрешен правец, спинови, невистини, извртување на вистината. Законот ниту го крши уставот, ниту ја прави Македонија двојазична. Ние овдека разговараме за правата на граѓаните на Република Македонија, вклучувајќи ги и македонците кои живеат на цела територија на Република Македонија, и повторувам, воопшто ниједна лага или манипулација која води надвор од оваа конитација нема да придонесе кон ова што сакаме да го постигнеме со овој предлог закон. Дуи и Беса рекоа дека се свесни дека без уставни измени не може да се направи повеќе. Ние само го унапредуваме албанскиот јазик, значи се унапредува со овој предлог закон, но не се официализира. Ова не, ако го анализират предлог законот, ќе види дека не се официализира албанскиот јазик на цела територија на државата. И затоа нема причина за да се плашите, посебно македонците. Дали ова треба да се бележи како победа на една страна или загуба на другата страна? Никако. Јазикот е природно право кој што му припага на било која етничка заедница, бидејќи со тоа го олеснува секојдневното функционирање. За ВМРО-ДПМН, законот се носи шверцерски, тој е противуставен и ја прави Македонија двојазична. Законот кој што го предлагате се подсмева со уставот на Република Македонија и се подсмева со Охридскиот рамковен договор. И тоа го правите во скратена постапка злоупотребувајќи европско знаменце. Тиранска платформа имат, двојазичност на цела територија на Република Македонија имат со овој закон. Координаторите на СДСМ и на ВМРО-ДПМН во своите дискусии ги цитираа Блаже Коневски, Петре М. Андреевски, Прличев, Крсе Петков Мисирков. Лидерот на ВМРО-ДПМН денеска повторно критикуваше за резултатите од 100 дена влада, ја обвини власта дека споредено со 2006 година не се постигнати никакви резултати во корист на граѓаните. Според Груевски, падот на извозот е уште еден индикатор дека економијата оди во лош правец. Во однос на законот за јазиците, тој изјави дека со неуставниот закон се злоупотребувале чувствата на албанците. Наистина се чудам дали тоа го прават. Го прави самиот Заев, сега пред избори да си поигра со чувствата на албанските граѓани, или пак се прави договорено со други. Кога однапред се знае дека ключните одреди во законот што ги направили се неуставни, во првите 100 дена ги намалихме даноците, персоналниот данок на доход и данокот на добит. Воведовме рамендан, го намалихме данокот ДДВ за земјоделските производи и земјоделската механизација, од 18.5%. Воведовме субвенции за земјоделците. Тие немаа субвенции. Воведовме најпреми 20 милиони евра како интервентна мерка. И за да биде уште по-црна сликата, падот не е само во јули во однос на јуни, туку е и во јули во однос на јули минатата година. Што значи дека падот е базичен, има темели, има сериозен проблем. Во времето во кое што ние работевме, освен во годините кога имаше крупна финансиска криза во светот или па во Европа, во сите други години секогаш имавме растови, и тоа многу сериозни растови.
Реакција од СДСМ на изјавата на лидерот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски. Никола Груевски и ВМРО-ДПМН повторно ја манипулираат јавноста со цел да се обидат да создадат нови вештачки поделби. Груевски очигледно останува заробен во собствените политики на раздор, конфликти и изолација на граѓаните и државата. Реагираат од СДСМ. Лажни вести се последната очајна стратегија на Груевски и ВМРО-ДПМН законот за употреба на јазиците не е противуставен, туку е во согласност со членот 5 од Уставот на Република Македонија и истиот ја унапредува употребата на сите јазици на немнозинските заедници и отвара шанса за изградба на едно општество за сите, стои во реакцијата од СДСМ. Дополнително, за разлика од долгогодишното запоставување на македонскиот јазик од страна на ВМРО-ДПМН, владата предводена од СДСМ системски ја унапредува употребата на македонскиот јазик. Според СДСМ, Груевски останува единствен фактор на деструкција и човек кој не нуди решение, туку постојано создава проблеми. Залудни и очајни се неговите обиди преку лажни вести да ги манипулира граѓаните. Залудна и лицемерна е неговата денешна посета на Куманово, град во кој Груевски од позиција на премиер не вложи ниту еден денар. Затоа, велат од СДСМ, на престојните избори и граѓаните на Куманово и граѓаните на останатите општини ќе го казнат антидржавното однесување на Груевски и ќе го поразат ВМРО-ДПМН, а општините ќе добијат нови одговорни локални власти предводени од СДСМ, стои во реакцијата. Опозицијската ВМРО-ДПМН објави нови имиња на листата за кандидати за градоначалници. Довербата кај граѓаните повторно ќе ја бара Ивица Коневски во Аеродром, во Валандово кандидат е Николче Чурлиновски. Од СДСМ вела дека најголемиот дел од имињата се најавени и наскоро листите ќе бидат комплетирани. Уште 7 дена до истекот на рокот за кандидатури. Актуелните градоначалници Ивица Конески и Николче Чурлиновски се адутите со кои опозицијската ВМРО-ДПМН ќе трча изборната трка во Скопски аеродром и во општина Валандово, објавија од партијата. Против кандидат на Конески, како што веќе објавија од СДСМ, ќе биде Златко Марин, а Чурлиновски во Валандово ќе се трка против Перо Костадинов. На точно една недела пред истекот на рокот, партиите полека ги финализираат кандидатските листи. За победата на ВМРО-ДПМН ќе придонесат покрај најквалитетните реални програми и кадрите кои се работници и кои во својата работа имаат докажани резултати, конкретни дела кои се видливи. Дом изборната трка на 15 октомври ќе трча во коалиција со СДСМ, одлучиле синоќа од партијата. Од СДСМ пак велат дека најголемиот дел од имињата се веќе објавени и најавуваат дека листите наскоро ќе бидат комплетирани. Оттаму последно ја потврдија кандидатурата на Шилегов во трката за Скопје. Најверојатно, градоначалникот Трајановски ќе биде изборот на ВМРО-ДПМН. Она што засега известно е дека во Скопски Ѓорче копијата ќе ги вкрстат Александар Наумовски од СДСМ и Владо Мисајловски од ВМРО-ДПМН. Во Струмица социјалдемократот Коста Јаневски наспроти Маријан Бајрактаров од ВМРО-ДПМН. Довербата од Велешани опозицијата ќе ја бара со актуелниот градоначалник Славчо Чадиев, а владеачката партија со Аце Коцевски. Во Тетово опозицијата изборната трка ќе ја трча со Горан Манојловски, кој битката за прв човек на општината ќе ја бие со актуелната градоначалничка Теута Арифи од Дуи. Опозицијската беса, пак довербата од Тетовци најверојатно ќе ја бара со партискиот лидер Билал Касами. Дафина Стојановска е кандидат на ВМРО-ДПМН за Гостивар. Копијата ќе ги вкрсти со актуелниот градоначалник Невзат Бејта од Дуи и министерот Арбен Таравари од Алијансата за албанците. Владеачката СДСМ за сега не открива кого ќе кандидира за Тетово и Гостивар. Кривична за екс-министерот Јанакиевски за продажба на станови. Ова е политичка хајка за моја дискредитација, вели тој. Со 61 глас за, собранието донесе одлука за распишување оглас за нови републички, за нов републички обвинител. Предлогот беше поддржан од парламентарното мнозинство додека пратениците од ВМРО-ДПМН е напуштија собраниската сала. Рокот за пријавување на кандидатите е 15 дена откако огласот ќе биде објавен во Службен весник. Потоа Советот на јавните обвинители ќе треба да даде мислење околу кандидатите. ВМРО-ДПМН ги блокира законите што ги предложи СДСМ, обвинуваат од владачката партија, а од опозицијата пак велат дека бараат само начин како нивните предлог закони да бидат донесени. ДПМН во суштина ја блокира можноста на вработените
кои имаат најниски примања и на вработените во текстилната и кожарската индустрија да им се покачи платата на 12.000 денари минимална. Ја блокираат можноста конечно стечајните работници финансиски да го решат својот статус. Ги блокираат реформите во оваа држава, го блокираат просперитетот кој што го очекуваат граѓаните. Бараме начин, политички начин, како да извршиме притисок врз Социјалдемократскиот сојуз, тие да гласаат за трите закони кои што ВМРО ДПМН и коалицијата ги поднесе, а кои што се однесуваат на законот за обезбедување на 5% покачување на плата на војската, полицијата, вработените во јавните предпријатија. Вториот закон беше за обезбедување на вредностни ваучери за набавка на компјутери и компјутерска опрема за студентите. И третиот закон, во онаа форма во која што ние го поднесовме, закон за извршување. Син со нож му присуди на својот татко. Крвава семена драма во Црнича. Прилепската полиција поднесе кривична пријава против екс-министерот за транспорт Јанакиевски и уште тројца овластени лица поради сомнение за злоупотреба на службената положба и овластување, соопштија од МВР. Екс-министерот од 2007 до 2010 година без владина одлука склучил договор за купопродажба на два стана во пензионерска зграда во Прилеп. Јанакиевски во соопштение објаснува дека целта била во јавноста да се остави лош имиџ за него. Тврди, законска е продажба на становите. Прилепската полиција поднесе кривична пријава против екс-министерот за транспорт Милија Накиевски и уште тројца овластени лица поради сомнение за злоупотреба на службената положба и овластување, соопшти од МВР. Јанакиевски од 2007 до 2010 година без владина одлука склучил договор за купопродажба на два станови во пензионерската зграда во Прилеп. Како овластен застапник на владата склучил договори за купопродажба на предметните станови со лицата ЗА и ДР, кои пак станови лицата ги користеле врз основа на решенија, издадени од некогашниот сојуз на борци како и сојуз на пензионери, се наведува во соопштенијето на МВР. За кривичната се огласи екс-министерот Јанакиевски. Тој преку соопштение објаснува дека целта била во јавноста да се остави лош имиџ за него. Тврди, законска е продажбата на становите. Поднесената кривична пријава од СВР Прилеп веќе еднаш беше поднесена до јавното обвинителство и таа беше отфрлена од надлежното обвинителство. Истата сега повторно се поднесува се со цел моја лична дискредитација и да се отргне вниманието на јавноста за нереализирањето на ниту еден проект во Општина Прилеп од страна на владата на Зоран Заев. Писмена реакција на екс-министерот за транспорт Милјана Киевски. Се огласија и од владеачката партија ДСМ. За нив испливува на површина криминалот на функционерите од ВМРО ДПМН. Јанакиевски го гледаат како прво обвинет за нелегална продажба на станови. Со кривичната пријава против Јанакиевски пресудите против градоначалниците од ВМРО ДПМН Маријан Ристески и Александар Панов, како и кривичните пријави и обвиненија против Христијан Делев и Владимир Талески, на површина испливуваат криминалите на соработниците на Груевски, наведува од СДСМ. Од опозицијската ВМРО ДПМН реагираат дека СДСМ може да се спасат преку лиферување на лажни вести, црна кампања, политички конструкции и хајка во очи на локалните избори. Инаку во склучувањето на купопродажниот договор покрај екс-министерот Јанакиевски се инволвирани и нотар, поранешниот државен правобранител и актуелната државна правобранителка. Тие според МВР, државниот буџет го оштетиле за околу 2,5 милиони денари или околу 42.000 евра. Крвава семена драма се случувала синоќа во Скопско Црниче, син со нож му присудил на својот татко. Семената драма се претвори во убиство. Син смртно го убадал татка си во Скопско Црниче. Телото на 68-годишниот Лјупчо Трајчев било на прагот од дневната соба со убодни рани од нож, информираат од полицијата. Неговата сопруга изјавила дека додека седеле во дневната соба, синот на Трајчев, откорнувајќи ја влезната врата, влегол во домот. Ја избркал сопругата на татка си и почнала драмата. Синот на Трајчев сам се пријавил во ургентниот центар, бидејќи имал расекотина на десната рака, се наведува во полицискиот билтен.
Капијата од домот каде што вчера беше убиен Љупчо Трајчев е отворена. Неговиот син смртно го избодел на горниот спрат од куќата. Околното население не сакаше да зборува во камера, но раскажуваат дека ова соседство е мирно. Велат дека синот боледувал од шизофренија и постојано правил проблеми во соседството. Соседите раскажуваат дека синот на Љупчо Трајчев стасал дома околу 20 часот и од тогаш почнала семејната драма. Во дворот и околу него сведочат влечки, столица и скршени стаклени предмети. Околу 22 часот сосед од улицата Чедомир Катарнџиев ја пријавил семејната драма. Телото на убиениот е предадено на обдукција по наредба на јавен обвинител. СВР Скопје извршило увид во домот, додека синот ИТ е задржан во полициската станица во Кисела Вода. Инаку Љупчо Трајчев во претходната локална власт бил втор човек на општината Кисела Вода, објаснуваат соседите. Трајчев имаше висока функција во Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН во Кисела Вода, председател на Унија на ветерани. Жители на Битола денеска побараа помош од медиумите откако од стана улица Диме Лахчански постојано слушаат лилеци. Таму живеат две сестри со нивната мајка. Соседите велат дека веќе 13 години не ги виделе сестрите, а стравуваат за нивната состојба. Бараат надлежните да помогнат. Жители од улицата Димче Лашански во Битола денеска од медиумите побараа помош, откако како што велат подолго време слушаат лелеци и офкање од стан во нивната зграда, каде што живее мајка со две ќерки. Ќерките се на возраст од 34 и 35 години. По смртта на нивниот татко за нив се грижи само мајката. Соседите велат дека двете ќерки се во тешка здравствена состојба и веќе со години не излегуваат надвор. Стравуваат дека може би дома се задржани против нивна волја. Иако ова го кажуваа пред камерите, сепак не сакаа да го откријат својот идентитет. Многу, значи во многу лоша состојба, зошто се слушува мајка му, така му прега кој што му праи, таа ги затвори, 13 години веќе не се ни излезани од дома. Ни вода, ни струја, ништо немаат. А претходно како беше состојбата пред? Со нив? Да. Преуба и чупина, значи. Завршено имаат воспитувачки, више на педагошкиот факултет. Преуба и чупина, едната на М2 пееше. Талент не виден, ама сега. Да, и од дан нада само се слушава опкање од другата, не знаеме ни дали е жива ни ништо. Откако случајот е пријавен, денеска во нивниот стан се обидоа да влезат екипи на Центарот за социјални работи во Битола, заедно со полициска асистенција, но никој не ја отвори вратата. Соседите постојано слушаат офкање или лекање, но велат дека цели 13 години не ги виделе двете сестри. Стравуваат дека тие се во лоша здравствена состојба и бараат помош. Пред неколку години во станот било влезено со полициска асистенција, пошто двете сестри биле однесени на болница, а лекувањето било покриено од Центарот за социјални работи. Влегов, јас влегов ја и докторите. И чупињата лежеа на кревет. Ги прашва докторо, шо има, како има, не знаја ни да збогнат, ни да кажат нешто. Добро, и ги крена, не можеа да одат да станат од кревет, донесоа ја. Столиче за добра за помош. Значи жената не прима никаков човек дома. Никаков. Болни ги поболе. 10 години ти да не излезиш на двор. Ни сонце да те види, ни во зимата немат ни дрва, ни струја, немат ни ништо, ништо, ништо. Откако излегле од болница па до денеска, двете сестри повторно времето го минувале само дома, без контакт со надворешниот свет. Директните буџетски средства во образованието не само што не влијаеле на квалитетот, туку не се рефлектираат ниту на економскиот раст. Бројките се поразителни. Да се најде начин да се развие критичкото мислење кај учениците, да се потикне внатрешната мотивација, односно да се учи за знаење, а не за оцена, да се адаптираат наставните програми, а учебниците да бидат напишани на поразбирлив јазик. Ова се аспектите на кои треба да се работи за зајакнување на образовниот процес во Македонија, со цел да се создаде квалитетен кадар кој ќе биде покомпетентен на пазарот на труд. Резултатите од последните ПИСА тестирања поразителни. Од 70 испитани земји во светот, Македонија е рангирана на 67-то место во наука и читање, а на 66-то во математика. Многу од работите кои што треба да се променат се однесуваат на мотивацијата на наставниците и учениците, на креативноста во работата и учењето,
на иницијативноста, на инклузивноста, на следење на современите трендови во настава, користење на современите методи. Како главен хендикеп во образовниот процес се потенцира традиционалниот начин на настава. 75% од наставниците на секој час користат метод на усно предавање, а само 7% користат метод на критичко размислување, креативност и истражување. Податоците од теренското истражување пак покажаа дека се уште во нашите училишта се доминантни традиционалните методи на настава, каде што наставникот е пренесувач на знаењето, а ученикот е пасивен примател. Подобриот образовен систем значи и поголем потенцијал за економски развој. Од овој аспект, иако значително се зголемуваат инвестициските вбризгувања, сепак не носат раст на економијата и буџетот на Република Македонија. Се преговара во буџетот за 2018-та да се обезбедат средства за дополнителни нови вработувања во градинките. Кумановската градинка Ангел Шајче има потреба од 30 вработувања, на ниво на државата недостигаат 2300, за кои средства ќе обезбеди владата. Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска при денешната посета на градинката информираше дека предвидените дополнителни вработувања заради двосменското работење ќе бидат праведно распределени согласно обемот на градинките, опфатот на децата и наталитетот. Како што најави пред Сонки и пред останатите медиуми на изјавите, преговараме за буџетот во 2018 година, свесни за потребата од дополнителни вработувања и во таа насока работиме и ќе обезбедиме средства. Во Кумановската градинка престојуваат 1805 деца во 6 објекти и 2 центри за ран детски развој, а 700 дечиња се на листата на чекање. Секако дека бројката ќе се намали по реконструкцијата на делот пионерскиот дом и негова преадаптација во градинка, за која Министерството за труд и социјална политика издвоило 3,5 милиони денари од буџетот за 2017 година. Објектот ќе биде предаден во употреба на 20 октомври, информираше Царовска. Вестите завршија, ви благодарам за вниманието, имајте пријатен вечер со програмата на Канал 5.